Професорот Блерим Река, кандидат за претседател на Македонија, поддржан од политичките партии Алијанса за Албанците и БЕСА, ќе води неутрална кампања со промоција на концептот наречен „Зборува Река“, најавува шефот на неговиот изборен штаб Флорин Хасани. Во центарот на вниманието на Река ќе биде, како што вели Хасани, концептот на републиката и петте точки од неговата програма кои се врзани со прашања од она што според уставот и законите се ингеренции на претседателот на државата. Единствена тема надвор од тоа за која што ќе зборува и ќе се залага Река е концептот Go Green, или во слободен превод тоа би значело создавање на еколошка држава. Од другите кандидати за претседатели и нивните изборни штабови, Хасани очекува фер, умерена и неутрална кампања. Не очекувам, значи, да биде нешто многу жешко, да биде тензично. И од друга страна, сакам да кажам, значи, дека од наша страна не се коментира никако што, значи, изјавите на политичките партии. Своите колеги Јанушев и Кирацовски им посакува многу среќа. Не би сакал да го коментирам тоа, значи, имаме и ние поддршка од политички партии. Верувам, нивните шеф на штабови ќе може да ви кажат, значи, какво е нивното мислење, какви се нивнови ставови. На три дена пред официјалниот почеток на изборната кампања, Хасани вели дека изборниот штаб на Блерим Река најмногу пари ќе потроши на медиумското претставување на нивниот кандидат. Ќе имаме донации од другари на професорот, од бизнисмени што сакаат да не поддржат. И имаме екипа од луѓе што се волонтери и што се стварно добри во своите професии, што ни помагаат во овој процес. На претстојните претседателски избори право на глас имаат 1 808 131 граѓанин. За претседател ќе биде избран кандидатот што добил мнозинство гласови од избирачите што гласале, доколку гласале повеќе од 40% од вкупниот број избирачи. В недела тројцата кандидати за претседател на државата Блерим Река, Гордана Силјановска Давкова и Стево Пендаровски ќе потпишат кодекс за фер и демократски избори.